текстилството гази во се поголема криза. Недостигот на работници газите ги доведе до мали души. Недостигот од работна рака, свежа, млада е перманентен. Познат е и фактот дека во Штип доаѓаат многу работници од градовите и населените места во околината. Може би веќе повеќе и од 2000 луѓе, но работници требат и ќе требат во еднина. Состојбата е најизразена во Штип, зашто овде потребата од работници е најголема, но ваков проблем има и во другите општини. Ние немаме доволно стручни кадри, доволно обучени, доволно школовани кадри, прво и основно, а исто така се помалци и помалци имаме и луѓе што сакаат да работат во конфекциите. Се повеќе фирмите згаснуваат, фирми од 50 или 100 вработени, веќе неколку во Прилеп ги нема. Ваквата состојба го доведува во прашање обстанокот на текстилната индустрија во државата, особено во источниот регион. Имаме невозможност да прифатиме одредени налози, прво поради роковите, затоа што се кратки, поради ограничувањето околу прекувремените вработувања. Дури една од нашите нашите интенции за следната година, да бројот на работните часови не се пресметува на ниво на недела, туку тоа да биде на ниво на годишно ниво. Ова, освен газдите, на мака ги става и локалните самоуправи, зашто секоја затворена фабрика за нив значи поголем број невработени. Поради ова, во поттикнување на младите кон текстилната струка се вклучија и општините. Учебната 2014-2015 година, Општина Штип ќе дава 20 стипендии за ученици кои ќе се запишат во нашето средно текстилно училиште. Стипендија ќе биде во период од 9 месеци по 2000 денара. Истовремено мора да кажам дека најмалку 10 текстилни компании и фабрики се заинтересирани и тие да стипендираат по еден ученик, така да ние веќе имаме 30 ученици за ова година, што значи многу повеќе од претходните години. Колку ова ќе помогне е прашање, зашто и газите и општините ќе мора прво да го сменат имиџот што работата во текстилството ја има. Имено, платите во овој сектор се најмали, па оттука и слабиот интерес кај младите. Инаку, текстилството е трета извозна гранка во државата и на неа отпаѓаат 30% од вкупниот извоз. Само во последните 6 месеци лани е остварен извоз на текстилни производи во висина од 337 милиони долари.